Северна Македонија го одбележува денот на браќата Свети Кирил и Методи. Главниот настан беше во Охрид, каде присуствуваше владиниот кабинет. Премиерот Ковачевски заедно со делегацијата положија цвеќе кај споменикот на Свети Кирил и Методи. Историчарите го оценија како историски ден, спомнувајќи ги разните временски периоди од 9-тиот век. Македонскиот јазик има вградено карактеристики кои го прават не само посебен и специфичен, туку и многу интересен за проучување во пошироки славистички и лингвистички рамки. Оваа традиција на македонски темен се согледува од 9 век, па се до современоста, низ најразлични облици. Во формирањето на црковен календар за прослава на мирната памет, уште во 9 и 10 век во календарот на Охридската црква. Активностите продолжија во Охридскиот плаошник, каде беше и првиот европски факултет, каде браќата Кирил и Методи биле наставници. Во лингвистиката се прифатени и научно фундирани фактите, дека диалектната диференцијација во Македонија започнала од 11-тиот век, од кога може да се следат бројни иновации, а основните црти на македонските диалекти се проследуваат на преминот од 13-тиот кон 14-тиот век. Премиерот Димитар Ковачевски рече дека Македонија поминала разни и тешки временски периоди за да го зачува и заштити македонскиот јазик. А ние, нашата јазична средина, ја заштитивме преку тешки, државнички, храбри одлуки, како и што доликува на една одговорна влада, која го цени своето богато културно и историско минато. Со овие одлуки, најнапред ги осигуравме територијалните граници преку членството во НАТО, а потоа го заштитивме македонскиот јазик и идентитет преку почетокот на преговорите со Европската Унија минатата година. По повод 24 мај во нашата земја се одржаа и други историски и културни настани. Опозицијската ВМРО-ДПМН сама си организираше прослава на денот на сеславенските просветители, исто така во Охрид со изложба, свечена церемонија во црквата Свети Софија и трибина за делото на светите браќа Кирил и Методи.